Говор на омраза, на дневна основа, тргување со влијание, на крајот на денот, системски промени, додај во кошничка. Се само дел од бројните примери на подемот на невидливите англизми во македонскиот јазик на кои секојдневно сведочиме. Станува збор за директни преводи на англиските изрази, збор по збор, без никаква формална сличност со англиската фраза. Вели професор Лазаревска Станчевска, која предава лексикологија на англискиот јазик на катедрата за англиски јазик и книжевност. Сами по себе тие не представуваат никаков проблем, се додека се соодветно преведени и прилагодени на македонскиот јазик. Може би се јави проблем кај оние калки за кои што влезени или влегуваат во македонскиот јазик, а за кои што сме имале соодветни термини, како што е да речеме have a nice day, имајте убав ден, или како што е на крајот на денот, кој што е исто така калка од at the end of the day, а ние си го имаме својот на крајот на краиштата. Да се подигне свеста за македонскиот стандарден јазик е младите исклучително важно. Во таа насока и меморандумот кој го подпиша Институтот за македонски јазик Крстен Исерков и Асоциацијата на македонската индустрија за видеоигри, со што се отвораат нови можности за зачувување и за промоција на македонскиот јазик преку светот на видеоигрите. Оние студија кои што веќе имаат направени игри би можеле тоа дополнително или како апдейт, како надградба да го направат. Тие игри што треба да излезат да се сработат и на македонски јазик покрај оние нели класични стандардни јазици кои што им ги наложуваат нивните издавачи. И се разбира многу битно да не биде тоа направено на ниво паушално колку да е таму, туку да се направи на истото ниво како што се прави и за англискиот и за другите јазици во играта. Да се локализираат игрите на македонски јазик, најмногу за младите, затоа што тие на тој начин значи ги усвојуваат термините. Веќе забележуваме тенденција да заменуваат некои постоечки термини, постоечки зборови со странцизми, односно англизми. Така што доколку сакаме или сите да водиме грижа за јазикот, треба да се посветиме на тоа. Според Лазаревска Станчевска, ние како општество и говорници на македонскиот јазик не можеме да се одбраниме од напливот на англизми. Се што е ново доаѓа од таму. Затоа е важен диалогот со македонистите во континуитет. Инсистираме кај студентите да користат терминологијата, македонската терминологија секогаш кога е потребно, меѓутоа укажувам и на фактот дека начин да се збогати лексиката е и тогаш кога не постои соодветен збор во македонскиот јазик да се изрази некоја нијанса во значењето, дека сепак може да се искористи или да се направи некоја заемка. Доколку се направи споредба со англизмите од пред 30 години и за нивната асимилација, нивниот број бил голем, но бројот на невидливите бил многу мал, што е неспоредливо со состојбата денес. Вели професор Лазаревска Станчевска, која во моментов работи на дата база на податоци на невидливи англизми во македонскиот јазик.